Тешка сообраќајна незгода се случила вчера вечер на регионалниот пат Штип — Кадрифаково кај крстосницата за село Криви Дол, во која животот го загуби 82-годишен жител на штипското село Криви Дол. До несреќата дошло кога патничко моторно возило Фиат Мултипла со бугарски регистерски таблици, управувано од СД, 29 години, од Штип, удрило во запрежно возило влечено од магаре, управувано од ВН, 82 години, од штипското село Криви Дол. Лицето ВН од здобиените повреди починал на местото на настанот. Во незгодата животот го загубил управувачот на запрежното возило, 82-годишниот жител од селото Криви Дол. Увид на местото на настанот е извршен од страна на јавен обвинител и увидна екипа од Секторот за внатрешни работи Штип. Телото на починатиот е предадено за обдукција, се преземаат мерки за расчистување на причините за настанување на незгодата. Поттикнување на убиство е причината за поднесена кривична пријава на Секторот за внатрешни работи против татко и син од пробиштипското село Ратавица. Имено со намера да ја лишат од живот снаата и сопруга, која поради нарушени брачни односи го напуштила домот, го ангажирале лицето МЦ, 37 години, од Штип, за 10.000 евра да изврши грабнување на ДМ, 35 години. Истите како соизвршители стапиле во контакт со 37-годишно лице од Штип, при што со умисла го поттикнале за награда од 10.000 евра да изврши грабнување на сопругата на второ пријавениот и да му ја предадат за да ја лишат од живот. Како капар за евентуални трошоци на лицето кое требало да го изврши грабнувањето, на жената му дале 17.000 денари, а останатите пари ветиле дека ќе му ги дадат откако ќе им ја предаде. На таткото и синот од страна на судија на претходна постапка за стореното дело им е изречена мерка притвор во траење од 30 дена.